Со длабоки угризи по телото, рани по нозете и хематом од удар по главата се вратило од градинка 11-месечно дете, обвинува неговата мајка. Преку социјалните мрежи, споделувајќи ги фотографиите, како доказ, таа тврди дека од воспитувачката не била ниту информирана за повредите и рекле само дека има угриз од инсект. Дека не се работи за каснување и потврдила и матичната докторка, а случајот во полиција бил пријавен од клиниката за детска хирургија. Во градинката Рада Јовчевски Корчагин во центар денеска неколку часа на случајот работеа инспектори од Министерството за внатрешни работи, а случајот го истражува и тимот оделението за инспекциски надзор за заштита на децата од Министерството за труд и социјална политика. Од градинката Рада Јовчевски Корчагин денеска не сакаа да зборуваат пред камера, но велат дека по обавениот разговор со негователките тие тврделе дека не биле забележани повреди на телото кај 11 годишното дете. Ниту пак родителите при превземањето на детето не пријавиле повреди. Раководителката на детската градинка, која завршителна должноста била поставена пред неколку дена, вели дека побарала од родителите да ги достават медицинските белешки, а ако имало пропуст, ќе следувала дисциплинска постапка за негователките, потврдувајќи дека во градинката од први месецот се сместени и дечињата од друг објект на установата. Со слично сообштение излегоа и од Министерството за труд и социјала. Поради немалениот број на деца во јавните установи за деца, детски градинки во летниот период, долгогодишна пракса е децата од различни занимални, следствено на возраста, да се згрижуваат во помал број на занимални. Но тоа не значи изголемен број на деца во занималните, велат од Министерството за труд и социјална политика. Токму пренатрупаноста на градинките, како најсериозен проблем го посочуваат од првата детска амбасада Меѓаш, тврдејќи дека е невозможно две негователки да се грижат за над 35 деца. Ова е проблем кој што се провлекува со години, кој што кулминира и за кој што треба да се изнајдат начини како истиот да се превенира. Може да има сериозни последици по здравјето и растот на децата. Ја апелирам и ги повикувам сите институции и граѓанските организации заедно некако да изнајдеме начин како да се овозможат и просторни, и технички, и човечки ресурси во име на најдобриот интерес на децата за вакви неубави работи да не се повторуваат. По објавата на социјалните мрежи, мајката на 11-месечното дете доби подршка од граѓаните да се бори за правдата, а голем број на родители тврдат дека имале слични искуства со детските градинки.